работодавачот може да им го откаже договорот за вработување на работничката или на работникот само доколку постои основана причина за отказ, и тоа поради лични причини, причини на вина, односно кршење на работниот ред и дисциплина, и поради деловни причини. Кога работодавачот има намера да донесе одлука за отказ од лични причини, должен е за тоа претходно да достави писмено предупредување до работникот, односно до работничката, со кое што ќе ги извести дека не е задоволен од начинот на кој што ги извршуваат работните обврски, и ова писмено предупредување треба да содржи конкретни и соодветни насоки и упатства за тоа како работникот може да го подобри своето работење во рок кој што не може да биде пократок од 15 дена. Кај колективните отпуштања, од друга страна, односно кога станува збор за отпуштања на најмалку 20 работници во период од 90 дена, односно откази од деловни причини, работодавачот е должен да започне постапка за консултации со претставниците на работниците и ова треба да го стори најмалку еден месец претходно. Во секој случај, кога станува збор за откажување на договорите за вработување, по правило треба да се почитуваат минималните отказни рокови, кои не може да бидат пократки од еден месец.